Dobro večer, pobedničko, dobro večer, borbeno, dobro večer, crveno kumano! Ja sam jedan od tije što Grujevski ne isvrli od sobranije. Gipu vikuva mi Grujevski i pačko, ajde dojdete svega da mi isvrlite! Dojdete sa ovoj nama da se borite! Ne isvrli ja zato što sakam me poveće da ne se zadolžuvat. Не исфрлија затоа што сакаме да се бориме за граѓаните на Република Македонија. Не исфрлија затоа што сакаме да престане да крадат. Не исфрлија затоа што мислевме за социјално ранливите категории на граѓани. На крајот не исфрлија и нас и новинарите, затоа што им сметаме да крилат лаги и манипулации со кои што го држат народот и граѓаните во понизнос. Вечерва ми се расчистија две дилеми. Прво, дека Куманово му спраќа силна порака на Грујевски, многу скоро ќе си оди. И тие што го следат во Куманово, нека се придружат уште вечерва со нас. Втората дилема ми беше зошто бара обезбедување после мандатот. Е, има зошто да го бара! Има затоа што се плаши, кумановци праќаат силна порака дека не сакаат оние кои што крадат и второ дека не сакаат предавници. И тие кои што се предавници треба вечерва да бидат со нас, не да одат и да го подржуваат Грујевски заради некакви пари и лична корист. Ние во собрание и овде во Куманово секогаш знаевме да кренеме глас кога треба да им се помогне на стечајните работници, да кренеме глас кога може, треба да се помогне на социјалните случаи во Куманово и во Република Македонија, цврсто да застанеме зад интересот на секој граѓанин на Република Македонија и на Куманово. Меѓутоа, една работа Грујевски изгледа дека добро не знае, меѓутоа не знае и Пачков, не знае и сите што се фатија на оно со нив. Дека кога ќе ни стапнат и ќе ни ја рушат слободата и демократијата, е тогаш Куманово експлодира, тогаш е она што се случува сега. Секогаш и во сите прилики, онака како што јас ја добив поддршката и моите колеги во собрание, и од председателот Црвенковски, и од раководството на партијата, и од многу кумановци пред парламентот, денеска добиваме порака, добиваме подршка од Слободарско Куманово, дека најсвето за нас е слободата и демократијата. Она за што се бореа многу кумановци, она за што пролеа многу крв наши граѓани. Нема да дозволиме некој да гази по нивната крв, нема да дозволиме да ни ја рушат слободата, нема да дозволиме да биде кукавичко Куманово. Сакаме слободно Куманово, затоа ќе се бориме. Да живее Куманово, да живее Македонија!